Да не е даваща телевизия. Чека, бре, нещо ка трябва да ти стенам, дете. Георгиевски
bivši Petko Zamenik, Jovanov Sunđiko, Krševski Igne, Božinovski Jovanče, Šitarovski Ljube, Tomerski Kovrđe, Anastasovski Slave, Trajkov Trajče, Blažinski Tedelko i Brajanovski Dragan. Novoj sekretarijat da postakame uspeh во водењу на предизборната активност и во победата на ВМРО на предстојните избори. Активност ќе бидат попредувани во другите прашања, за да докажеме дека ВМРО е единствената партија која што е спремна да одговори на сите предизвици за слободна и обидетна Македонија. За да одиме по редот, предлагам работно председателство. Цветковски Бене, Божиновски Јоваче, Димов Христо, Јоргиевски Петко. Како гости во работното председателство предлагам Љупчо Јоргиевски, председател на Бене. Мариј Голубовски, подпредседател на Бене. Следнички, генерален секретар на Мојот. И јас, така што се најави, тоа беше од Сетовши, Влади Козирател, го молам работно на председателство да го зачине својето место. Македонскиот народ својата борба ја отпочна за македонската држава со ВМРО и ние сме сите свесни и ќе се залагаме да таа борба заврши со образување на слободна и независна Македонија само со ВМРО. Е фактички Македонија. ВМРО само име говори за една програма. А таа програма е секогаш и се што е дозволено да ги остварим целите на ВМРО, а тоа е ке повторам уште еднаш слободна и обединета Македонија. Живе! А
Dobrovečer, braća Makedonci, Makedonki. Dobrovečer, makedonski narode. Dobrovečer, Makedonci. Ja sam rodom od Belomorska Makedonija. Ime to mi je Ilija Temeljkovski. Предсмртно писмо на еден војвода. Куршум ме мајко погоди. Погоди град и прониза, очи ми гасне темина и глава ме клапна надолу. Сред тие страшни силни огрови е на искра македонска мајко разгоре. Разгоре мајко разгоре. Ja znam, majko, ke patiš po mene. Teško je, majko, žalosno je, sokol da čuvaš borace i sega da ga izgubiš. Junak da imaš makedonski bezrašen i sega da ga odmijaš. Ja znam, majko, ke patiš po mene. Ke pitaš, ke raspituvaš sega da ga je dostihneš. Кажете, браќа Македонци, кажете, жив ми е, син ми, жив ми е, јунак ми било сине војвода, на кога да верча победа. Но чуј, мајко, почни ме на празно, не ке загинам, а да ме секој заборави. Нито шум ја сјатни тизај, а да ме секој искува, куќе било тој нека тамоста. Не, мајко, не. Јас, мајко, ке загинам за да ја златна слобода. За кого, мајко, ти не расте ни деноси? За кого, мајко, ти не расте закани татоци? За кого, мајко, се бориме мене си мије и нерви си оби? Не, не, не плачи, мајко, затрај се. Pritisni srce makedonsko i junaško, izbriši solzi i krvani, isprni je na spatina da crna žagija, vrase same makedonsko prihvati, ako treba narodni kuška belovska, po borba ti pomoći. Go cebo to ide, go nebo to vivna, da zbriši popene
те законите те гаса. И од Бога слад твој кој не краде, и кој криви дрва не садел бова нашата македонска земја златна. Ние, Бамарол, во крвта те носиме тебе. Името наше, Македонио, си ти. Колку крв си пролија, знаеме, заедно слободно македонско слонце да ни свети. Свети, Бамарол, свети на нашата македонска земја мила. Наистина ќе ми биде тешко после овие рецитации на господинот Кирилковски да преставам изборната програма на нашата партија во неговиот стил, и да сепак ќе се обидам да го надополнам. Да ви кажам дека ние што толку се вратихме од Лјубјана, каде што ја основавме секцијата, односно, можеме да кажеме партијата за Словенија на ВМРО, Демократска партија за македонско национално единство, со што го направивме првиот чекор на проширување на нашата партија во другите југословенски држави, и можеме да кажеме дека ВМРО во Словенија денеска равноправен партнер на сите други партии во Словенија кои може да биде се појави на изборите во Словенија. Веднаш ќе поминам на образувањето на програмските цели на нашата партија, програма, изборна, програмски цели за кои можеме да кажеме слободно дека веќе дел се остварени, иако постоиме само 4 месеци, односно и другиот дел, кој се уште не е остварен, има најголема шанса да биде остварен во најскоро време. Вие сите знаете дека ВМРО, Демократската партија за македонско национално единство, беше првата партија која во Македонија рече дека се бори за конфедеративно уредување на Југословенската држава, односно суверена и независна македонска држава во конфедеративна Југославија. За само 4 месеци и покрај тоа што овој настан беше дочекан на нож во Македонија, можеме да кажеме дека веќе 4 до 5 пати во Македонија зборуваат за конфедерација, а се надеваме дека на вистина ќе успееме македонецот да го убедиме дека суверената македонска држава во конфедеративна Југославија е идеалното и најубавото решение за нас како македонци, поединци, а потоа и за нас како македонци, представници на македонската држава. Зошто бараме конфедеративен статус на македонската држава? Како прво, поаѓаме од онаа на што ме одврзува историјата македонска, на што ме одврзува ВМРО. Ако ВМРО секогаш по своите ставови и по своите програмски цели се борел за создавање на македонска држава, која ќе биде потполно далеку, потполно едноправно наречена и од Белград, и од Софија, и од Атина, тогаш сметаме дека со право го носиме тоа име ВМРО. Зошто се залагаме за конфедеративен статус? Затоа што конфедеративен статус е она, односно оној најблизок чекор до нашиот идеал, а тоа е идеалот за македонската суверена држава. Македонска држава во вистинска смисла на тој избор, македонска држава со сите атрибути кои може да ги има една држава денеска во Европа и во светот. Ние, нашето барање за создавање на таа македонска држава го ставаме во еден контекст, во еден процес кој денеска се одбива во целиот свет, а тоа е процесот на се она што било подчинето, на се она што не можело да дојде до израз
на се она што морало да молчи и да трае, да го бара своето место под Европското сонце, под Светското сонце. Какви се процесите за кои ни изборуваме? Ако ја погледнеме прво на развиениот Запад, ќе видиме дека еден Квибек во Канада сака да се отцепи од Канада. Може да видиме дека во една развиена Белгија, валонците и фламанците се повеќе се крадат и прашање кога една Белгија може да се подели. Ние веќе видовме дека Чехословачка не е Чехословачка, туку е Чешко-Словачка, при што и чешите, чесите и словаците сакаат да имаат својот идентитет. Да не зборуваме за процесите на една Советска Русија, Советски Сојуз, каде што веќе околу 15-тина држави ја избори таа суверенност, ја добија таа равноправност и го добија својот стил на вистинска држава во нова Европа, во новиот свет. Зошто тоа го зборувам? Затоа што ми се чини дека во Македонија постои еден парадокс. Страв на македонците од собствената држава. Денеска, кога тие процеси сегаде се во светот, равноправно се одбива и нигде не постои страв. Например, да земе пиво што е на Ермения, која и покрај тоа што е поделена, и покрај тоа што има под себе 50 милиони турци, над себе 500 милиони руси, ја бара таа сувереност. Да го земете примерот на туванскиот народ, кој има и број само 100.000 жители, односно 100.000 припадници на тој народ, и пак ја бара таа суверена држава во Советската Федерација. Значи, погледнато во тој процес, парадоксално звучи стравот на македонците од собствената македонска држава. Односно, парадоксот на стравот на расминувањето на македонците на една свест, робска свест, дека некои мора да бидеме постојано на нас, кои ќе ни кажува што треба да правиме, кои ќе ни кажува каква економска програма да водиме, каква политика да водиме, што смееме и што не смееме, и постојано да гледаме во некој спасител, во некои структури кои ни доаѓаат од озгород некои центри, богови и спасители. Мислиме, ние во ВМРО, дека крајно време, ние македонците да се соочиме со собствената одговорност за собствената држава и да сватиме дека со македонската држава може да управуваат само македонци, а не и структури што ја достига, и дека на успешниот пак и на избрзниот пак ќе биде да излез на од политичката криза, од економската криза на македонците, ако собствени си ја земат со собствени ръце судбината на македонската држава. Зошто не биде конфедерација? Затоа што не можеме пред се да бидеме задоволни од економскиот статус на македонецот денеска. Во Федерација на Југославија. 45 години, односно после 45 години, ние можеме да кажеме дека Македонија, македонецот денеска живее најдобриот стандард во Југославија. Македонија, екологија на другите побогати југословенски држави. Сметаме дека со македонска економија многу поуспешно ќе се извлечеме од оваа криза денеска. Сметаме дека 45 години ова Југословенска федерација на планот на македонските национални интереси во поглед на нашето малцинство, во Пиринска Македонија, во Беломорска Македонија, не направи ништо. 45 години Југословенската федеративна надворешна дипломатија ги држи економ, односно националното прашање на македонците во Север Фрижиде. Тоа било 45 година, тоа се случува денеска, кога во Тирана имаме меѓубалкански разговори, Југославија пак нема да го постави македонското прашање. Тоа е таа политика која Југославија секогаш ја подела од македонците, политика како кон мали деца, политика која мора и може секогаш македонецот да го држи во подчинетост. Ние во ВМРО сметаме дека во поглед на таа надворешна политика и во идните 45 години, ама баш ништо нема да се направи. Затоа верите суверена македонска надворешна дипломатија.
конечно, кој е еден од најглавните мотиви кои со кои ние во Владата се определивме да го изберевме патот на суверена македонска држава. Тоа е патот, реалниот ми кој ние денес го живееме во Југославија. Не е доволно човек да биде премногу политички образуван, односно потребно е само да ги погледне секојдневно вестниците, да ги погледне вестите што кажуваат, да слуша една жена радио. И мора да свати кој е факт историски кој нам денес ви се случува. А тоа е моментот што Југославија се расправила. Ние мораме во Македонија, а гледам дека очигледно ни е тешко да го сватиме тој вид дека Југославија, што ја учихме во нашите школски учебници, на вистина се расправила. Југославија е прашање на ден кога и фактички, односно формално, ќе дојде до тоа распаѓање. Ние, како македонци, можеме да избереме само два пата. Тоа е првиот пат на федерална, односно конфедерална македонска држава, суверена македонска држава која ќе биде равноправна на сите други јгословенски држави, и тоа е вториот пат да го избереме патот на идната федерација Југословенска, која најнаградно ќе биде федерација на Срби, Црногорци и Македонци, а таквата федерација ние во МОМО знаеме каде води. За пример само да го кажам дека само во последната година 4 пати нашите браќа српски делегати го поставија прашањето за враќање на околу 100.000 српски колонисти во Македонија. Тоа ни има барање, паднало кој е Словенско собрание, само затоа што таму имаше и хрватски представници и словенечки представници. Утре, кога таквото собрание нема да постои, многу брзо ние како македонци ќе се седнеме со случајот, односно грижата и обештетувањето на тие 100.000 српски колонисти кои беа протерани од 1941 година. Затоа ние во МОМН сметаме дека избор на Југословенска федерација, односно така наречена асиметрична федерација во која едниот дел на Југославија ќе биде конфедерален, а другиот ќе биде федерален, а границите ќе бидат некаде на Србија, за Македонија е погубен. Трет пат според нас во овој миг нема. Ние во МОМН го избравме патот на суверена, независна, самостојна македонска држава во конфедерална Југославија. Ние мораме да го сватиме историскиот момент во кој живееме. Не смееме да дозволиме оваа генерација на македонци да ѝ се повтори историјата, односно она што секогаш се случувало, посебно да го сватиме она што се случува околу нас. Јас пак ќе речам, Југославија се распаѓа, ние сме одговорни за судбината на Македонија. Со создавањето на конфедералниот момент во Југославија, со создавањето на суверена македонска држава, како што рековме, се отвараа простори за добивање на сите атрибути што може да ги има една македонска држава. Поаѓајќи лице од македонската народна војска. Тоа е моментот со кој најмногу денес се оплашат, односно ги плашат македонците. Ние пред се сакаме да го подсетиме македонецот дека македонските победи не беа ништо друго, ами македонска народна војска. Сакаме да го подсетиме македонецот дека ние на територијата на Македонија во периодот 41-45 година, значи втората светска војна, на територијата на Македонија екзистираше македонска народна војска. Нашите партизани не одеа во никаква Југословенска народна армија, туку одеа во македонска народна војска, во која војска се зборуваше на македонски, се командуваше на македонски, се пишуваше на македонски, македонци служеа,
војска која ја доби Втората светска војна и која имаше 101 припадници во завршетокот на таа војна. Значи, Македонската народна војска веќе добила една победа и ние не гледаме, односно прашуваме кој, кога и зошто ни е укина таа Македонска народна војска. Пред се, сакаме да ја вратиме свеста кај македонецот дека ние тоа сме го имаме и дека тоа многу успешно сме го имаме. Гледаме сега дека за национални војски во Југословенската држава зборуваат сите, па да ни зборува и самиот председател на Собранието, на председателот на председателството на Југославија. Значи, веќе никому таа идеја не е далечна. Кога зборуваме ние за создавање на Македонска национална војска, зборуваме пред се да е еден процес во кој Македонската држава нема да биде доведен во прашање никогаш. Процес во кој најпрве ќе почнеме за клетвата во таа војска да ја даваме на мајчин македонски јазик. Сметаме дека заклетва дадена на туѓ, не мајчин јазик, не може да биде пред се искрена заклетва. Што бараме? Бараме она што денес според Уставот на Југославија се гарантира. Ако таму пишува дека во Југославија се направи со наречениот Црнкавац од Македонскиот јазик,